Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, посветена на воведување на европските стандарди дома, борбата против корупцијата и криминалот ја става во највисоките приоритети во стратешката рамка Акција 21. За успешно искоренување на корупцијата, исклучително е важна добрата, брза и ефикасна соработка помеѓу надлежните институции, но важна улога имаат и граѓаните во пријавувањето на случаите поврзани со корупција. Преку воспоставување на јасни механизми за интензивна соработка меѓу сите надлежни чинители, со силна политичка волја и мотивација на секој граѓанин, заеднички се ангажираме во искоренување на корупцијата, која што го враќа општеството назад. Почитувани, веќе се преземени првите чекори во насока на намалување на можностите за појава на корупција. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, го намали бројот на министри и формираше ефикасна, отворена и одговорна влада, подготвена да работи посветено во интерес на граѓаните и државата. Резултатите се видливи. Врз основа на прекршените одредби на Кодексот за етичко однесување на членовите во владата и функционерите именувани од владата, беа разрешени директори на владини агенции и јавни претпријатија, како и цел состав на комисија. Транспарентноста е исклучително важна во борбата против корупцијата. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како ниту една друга влада досега, спроведува максимална отвореност и целосна транспарентност. Граѓаните имаат право да знаат како се трошат народните пари, како и колку работат институциите, општините и сите кои користат буџетски средства. Почитувани граѓани, на почетокот на наредната година, најдоцна на пролет, се очекува да започне и ЕУ мониторингот на судските случаи од висок профил, околу 50 предмети годишно, во кои ќе учествуваат стручни лица од странство и домашните експерти ангажирани од Европската Унија и ОПСЕ. Ние сме прва држава во регионот која од Европската Унија побара веднаш да ја стартува иницијативата за мониторинг на судските предмети врзани со висока корупција. Воедно, ќе иницираме носење законски измени врз основа на кои што јавното обвинителство ќе мора редовно да информира јавноста за напредокот во предметите за кои што постои посебен јавен интерес, односно за предмети од организиран криминал и корупција. Почитувани, ги носиме најдобрите европски стандарди и практики. Стратешката рамка Акција 21 има за цел Европа да ја донесе дома. Заеднички да се посветиме на 10-те приоритети, чија што реализација ќе значи подобар живот за секој еден граѓанин. Благодарам.